Завршиш борбата ни на души код Б со победа на Крачунов Бугарија. Крачунов Бугарија. Следна борба на души код Б категорија до 68 килограми. Цакироглу Турција, Сандев Бугарија. Цакироглу Турција, Сандев Бугарија. Уште еднаш да кажеме кои се спонзорите за овој 24-ти Балкански шампионат. Македонија Табак, акционерско друштво Скопје, Емо Охрид, Технометал Вардар Скопје, Силекс Кратово, Зоил Македонија, Рудникот Саса, Фершпет, акционерско друштво Скопје, Мак Петрол Скопје, Пивара, акционерско друштво Скопје, Јака, акционерско друштво Радовиш, Пучим од Радовиш, Голдмак Радовиш, Декортексу Радовиш, Елмар Штип, Астибо Штип, Витаминка Прилеп, Метал Промет Кавадарци, Руен Кочани, Електро Радовиш, Прогрес Радовиш, Стопанска банка, акционерско друштво Скопје, Техногас Скопје, Кожарскиот комбинат Гоце Делчев од Скопје, Унипроком од Скопје. Шампионатот исто така го подпомогна бутикот Суперхит Радовиш, Винка од Веница, Сервис од Заладење Радовиш, Јавор од Радовиш, Автосервисот на Добре Лукаров, Автосервисот Конкорд, ПТП Македонија од Радовиш, Радовиш Комерц и уште многу други. Ваши работы. Я не могу. Я не могу.
заврши борбата на душикота, борба што беше во категорија до 82 килограми, победа Оздемир Турција. Следна борба на душикот А